Председателот на владата на нашата земја Зоран Заев денес ко учествуваше на утринскиот панел на Тиранскиот економски форум 3 на тема ЕУ и Западен Балкан исполнување на долгоочекуваните ветувања, кои што поради пандемијата од COVID-19 се одржа онлайн. На панелот зеда учество и премиерката на Србија, председавачот на Советот на министри на Босна и Херцеговина и еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј. Во своето обраќање, премиерот Заев истакна дека никогаш нема да дозволи да се разговара за она што не може да се разговара, а тоа било, како што рече, кој сме, кои се нашите идентитетски атрибути и која е генезата на нашата државност и јазик. И евене, 16 години подоцна, се уште сме во чекалната на Европската Унија. Како премиер, мојата задача е да носам тешки и храбри одлуки, да работам во најдобриот интерес на моите граѓани и да работам заедно со владата која предводам, да работам за онаа посветла иднина и визија која предложија пред 70 години втемелувачите на денешната современа, просперитетна и обединета Европа. Целосното обраќање на премиерот Заев може да го проследите веднаш после вестите.